Добар ден, најново издание на вестите на Слободна ТВ. ВМРО-ДПМН ја обвинува СДСМ за партизирање на прославата на Илинден на Мечкинкамен. Од партијата велат не било дозволено да присуствува народот, туку само нивни партиски активисти. Власта го ограничи пристапот до Мечкинкамен на народот кој беше отиден во Крушево да оддаде почит на великаните на Македонија, се вели во соопштението од ВМРО-ДПМН. Од партијата наведуваат дека СДСМ покажа примитивизам од невидени размери и не дозволи илјадници наши сограѓани да присуствуваат на Мечкинкамен како што тоа го правеле децении наназад. СДСМ од државната прослава по повод Илинден направи партиска забава со неколку стотина членови на партијата донесени со голем број автобуси кои полупразни тргнаа од градовите широм државата. Илинден е празник кој е темелот и стожерот на Македонија. Тој треба да обединува, а СДСМ прави се за овој светол ден на македонската државност, посее раздор и омраза, се вели во соопштението. Ги воспеваме идеалите на илинденците, револуционерите, асномците. Стоиме за значењето на заедничката борба за стабилна, слободна, независна и просперитетна држава, велат од СДСМ. Оттаму додаваат, Илинден е темелот на македонската државност, паметник на славното минато и светилник кон иднината. Илинден е нашата сила за европска иднина, да градиме заедничка држава за сите граѓани, држава интегрирана во Европската унија како врвна стратешка цел, се вели во соопштението на владеачката партија. Согласно податоците од Институтот за јавно здравје, во последните 24 часа направени се 1814 тестови, а регистрирани се нови 815 случаи со COVID-19. Починале 2 лица. Согласно регистарот на умрели лица со диагноза од COVID-19 од мој термин, се регистрирани уште 2 починати лица во болнички услови. Лицата за починати се пријавени во периодот од 19 до 29.7.2022 година, соопшти Министерството за здравство. Од 815 ново заболени, од Скопје се 312. Од вкупниот број на позитивни, регистрирани се 158 реинфекции. Во изминатите 24 часа оздравеле 1252 пациенти. Кризата со храната во светски размери станува се поактуелна, состојбата е загрижувачка, а последиците, велат експертите, допрва ќе се чувствуваат. Руско-украинскиот конфликт дополнително го наруши глобалното снабдување кое веќе беше загрозено од климатските промени и ковид пандемијата. Надлежните уверуваат дека храна ќе има и науката смета дека со недостиг нема да се соочиме, но предупредува на внимателност околу цените на одредени производи. Според земјоделците може да се справиме со предизвиците и да обезбедиме сопствена храна само доколку политиките, мерките и субвенциите бидат креирани во насока на јакнење на вистинските производители, оние чија основна дејност е земјоделството. Бизнисот пак е дециден дека ќе бидеме погодени од глобалниот недостиг, но колку не може точно да се каже, зашто зависи од тоа што ќе се преземе за да се намалат несаканите ефекти. Овој месец се очекува повторно да биде прогласена кризна состојба во енергетиката. Од владата најавуваат нови антикризни мерки за граѓаните и компаниите, но како главна цел го посочуваат обезбедувањето струја и други енергенси за зимата. Антикризните мерки ќе бидат насочени кон оние кои се најранливи во државата, како што беше и досега. Затоа граѓаните кои имаат ниски примања, кои имаат помалку од другите, треба да знаат дека ќе бидат први на кои ќе се однесуваат овие мерки, рече премиерот Димитар Ковачевски. Тој потсетува дека со ребалансот на буџетот беа обезбедени 76 милиони евра за ублажување на последиците од кризата и рече дека веќе е започнат диалог со стопанските комори за дефинирање на мерките, а пред се за снабдување со електрична енергија. Пред нас предстои најтешката зима во повоена Европа, рече Ковачевски. Со оглед на фактот дека Македонија во цело се снабдува со газ од Русија, Ковачевски вели дека ќе мора да се обезбеди непречено снабдување и преку алтернативни извори, а дека ресорните министерства веќе работат во таа насока во соработка со соседните држави.
Русија смета дека е голема грешка одлуката на властите на Македонија да ја донираат на Украина тенкови Т-72, изјави портпаролката на Руското министерство за надворешни работи Марија Захарова, пренесува МИА. Иако станува збор за застарена опрема, со донацијата, навидува Захарова, се дава поддршка за продолжување на криминалните активности на режимот во Киев. И покрај тоа што според северномакедонските власти, тоа е безопасна донација на застарена опрема, останува фактот дека лојалното кон НАТО Скопје е вклучено во испораката на оружје за Украина, со што придонесува за продолжување на криминална активност на режимот во Киев против цивилното население во Донбас. Луѓето кои исповедаат демократија, слобода и човекови права треба да го знаат тоа. Сето ова води кон дополнително влошување на ситуацијата. Сметаме дека ова е голема грешка на раководството на Северна Македонија, вели Захарова во изјава објавена на веб страницата на МНР на Русија. Русија сака преку преговори да биде окончана војната во Украина, а минатомесечниот договор за испораки на жито може да биде чекор во таа насока, изјави поранишниот германски канцелар Герхард Шредер. Добрата вест е дека Кремљ сака решение преку преговори. Првиот успех е договорот за житото и можеби од него полека да може да произлезе и прекин на огнот, изјави Шредер за неделникот Штерн и РТЛ, наведувајќи дека минатата недела во Москва се сретнал со рускиот председател Путин. Шредер оценува дека решенијата за клучните проблеми, како што е Крим, може да се најдат со тоа што ќе се дозволи да мине одредено време, како и оти можеби нема да бидат потребни повеќе од 99 години како во случајот со Хонг Конг, туку дека решението ќе се најде во следната генерација. Тој наведе дека наместо влез во НАТО, на Украина може да се понуди неутралност по австрискиот модел, што се однесува на регионот Донбас во источна Украина. Шредер оценува дека ситуацијата таму е сложена, предлагајќи прашањето да се реши по моделот на швајцарските кантони. Ке треба да се најде решение засновано врз швајцарскиот кантонален модел, рече тој, истакнувајќи дека останува да се види дали Путин ќе се согласи на враќање на предвојната линија на контакт, доколку дојде до прекин на огнот. Шредер, кој беше германски канцелар од 1998 до 2005 година, ја критикуваше војната во Украина, но одби да го осуди Путин, кого се уште го нарекува близок личен пријател. Кинескиот министер за надворешни работи Ванг Ји бурно реагираше на посетата на Ненси Пелоси на Тајван. Тој тоа го нарече целосна фарса и предупреди дека оние што си играат со оган ќе исчезнат. Соединетите држави го кршат суверенитетот на Кина под привезот на демократијата, изјави Ванг за новинарите на маргините на состанокот на самитот со министрите за надворешни работи на АЕСАН, Асоциација на државите од Југоисточна Азија. Претходно кинеското министерство за надворешни работи ја критикуваше Пелоси за незината дрска посета на Тајван, додавајќи дека таа злонамерно се меша во суверенитетот на Кина и отворено се вклучува во политички провокации. Кинеската канцеларија за прашања на Тајван објави денеска во посебна изјава дека Пекин ќе преземе казнени мерки против оние што ја поддржуваат независноста на Тајван. И информација за времето пред самиот крај. Сончево со умерена локална облачност ќе биде времето денеска. Ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец. Попладне во северозападните и североисточните делови ќе има услови за изолирана појава на краткотраен дожд и ретки грмежи. Минималната температура ќе биде во интервал од 10 до 20 степени, а максималната ќе достигне од 29 до 37 степени. УВ индексот ќе изнесува 8. Во Скопје сончево со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер од северен правец. Минималната температура ќе се спушти до 17, а максималната до 34 степени. Ова беше и последната информација за ова издание на вестите. Ви благодарам што ме следевте. Пријатно!